Најмногу 70 ученици во општина Кевгелија немаат електронски уреди за следење на онлайн настава, тврди градоначалникот Сашо Поцков. Според него, поголемиот дел од нив, засега со дозвола на родителите доаѓаат на настава во матичните училишта, а останатите добиваат печатени материјали. Во најскоро време сепак планираат да им обезбедат компјутери за да следат настава од своите домови. И мале бројот, верувајте, мале бројот на оно што останува дека и без електронски помагала и нема можност од социјален аспект или од друг аспект да ја следи наставата, тие ќе бидат во втората група, кај што ќе го решаваме со повикување на обществена одговорност од фирмите и доколку не се соберат доволно средства, а и самите училишта што ми кажуваат остануваат компјутери од порано, што не се во функција, ќе бидат доопремени и дадени на учениците, така да и втората целна група, значи ученици кои треба да го следат образовниот процес, ќе бидат задоволни. И училиштата велат дека се екипирани за настава на далечина и засега не забележале проблеми при реализирање на часовите. Другиот дел, за онлайн настава, сите кабинети, наставниците за онлайн настава, од 4-то до 9-то одделение држат настава на далечина, така што училиштето направи уште 4 пункта, односно импровизирани кабинети, со опрема компјутери, за да може да се одвива наставата онлайн. Општина Кевгелија распиша тендер за набавка на компјутери за наставниците кои што немаат соодветни уреди за настава. Средствата ќе ги обезбедат училиштата од собствените буџети, а дел ќе покрие и општината.